Нашата заедничка одлука на 30 септември ќе го обезбеди нашето место во Европската Унија и НАТО, во најмоќната економска заедница на светот, Европската Унија, во најсилниот воен сојуз на светот, НАТО. Заедно ќе влеземе во НАТО и во Европската Унија. Има ли, почитувани сограѓани, поубава слика од таа да го гледаме македонското знаме еднакво високо и развиорено до знамињата на економско најмоќните земји членки на овие два сојузи? Ве повикувам, драги млади, драги граѓани на Европска Македонија, ајде заедно да избереме семејство, европско и стабилно семејство, во кое сме безбедни, заштитени и во кое имаме сојузници со кои заедно ќе одиме напред, секој ден понапред, кон јасна иднина. На референдумот на 30 септември, секој ваш глас е важен и потребен за нашата земја. Со одлуката на референдумот ја заокружуваме нашата одговорност, лична, граѓанска, политичка, пријателска, за иднината на Европска Македонија. Тоа е таа одговорност која никој не ја презеде речиси три децении. И сето тоа го правиме заедно со граѓаните. Ветивме дека конечниот збор ќе го имаат граѓаните на референдум. Еве го исполнуваме и тоа ветување. Вие, граѓаните, ќе одлучите за нашата иднина. На денот за промени и за иднината на Република Македонија, вие ќе изберете иднина за вашите деца и ќе кажете едносилно за, за, за иднината, за, за Македонија, за, за членство во Европската Унија и НАТО. Вистински патриот го почитува минатото на својата земја, но неговиот поглед е фокусиран во иднината. Нашата генерација ја има таа чест. Имаме чест да се избориме со глас, со нашиот демократски глас да донесеме подобар живот во суверена Македонија. Затоа ве повикувам сите граѓани на оваа наша убава мултиетничка Македонија на 30 септември да излеземе сите на гласање, да гласаме за, да се вратиме дома, да ги гушниме нашите деца и да се гордееме со одлуката што сме ја донеле заедно за нашите деца и генерациите што доаѓаат после нас.